Во присред на свадбените и други свечености кои во летниот период ги има во најголем број, секторот за внатрешни работи Тетово со апел до граѓаните на Полошко да се придржуваат кон законските правила и прописи во однос на нарушување на јавниот ред и мир и предизвикување општа опасност. Пукањето со огнено оружје законски недозволено, а глобата за ваков прекршок се движи од 200 до 500 евра. Зависно од последиците, може да представува и кривично дело за што следи затворска казна од 1 до 5 години. Користењето на пиротехнички материјали задолжително да се пријават во полициските станици и организаторите да ги спроведат пропишаните превентивни мерки. Од Тетовската полиција најавени се засилени контроли во наредните месеци, со цел поголема контрола и санкционирање на ваквите престапи.